пет изведувачи доставиле понуда на јавната набавка на Општина Карпинци за доградбата на детската градинка. Следи период на еволуација на понудите и утврдување на најниската цена. Градоначалникот Виктор Пълнов вели дека не очекува пречки во текот на постапката и имплементацијата на проектот, со што Карпинци би требало да има дополнителен капацитет од 50 дечиња во детската градинка во текот на следната година. Во тек е евалуацијата на јавната набавка за изборни изведувач за доградба на детската градинка. Се работи за 5 понуди кои што ги имаат оставено изведувачите. Ќе се оди чекор понатаму на аукција каде што ќе видиме крајната понуда и крајниот избор за изведувач и доколку таа биде успешна до крај, ќе се склучи понатаму и договор. Оваа детска градинка е од големо значење за нас. Ќе се работи за доградба која што ќе го зголеми капацитетот за 50 дечиња. Плюс од постоечкиот капацитет и очекувам до склучување на договор и почеток на градбата да немаме поголеми потешкоти, односно проблеми во делот на имплементацијата и веќе во следната година да имаме еден завршен проект со проширен капацитет. Со оглед на тоа што градинката Кокичиња е единствена на територија на Општина Карпинци, листите на чекање се веќе долги. Бројката се движи до 50 дечиња кои чекаат место за градинка, поради што Паунов смета дека оваа доградба е доволна за да се задоволат потребите. Листите на чекање се големи, да, бројката се движише од 30-тина, 40-тина, па и до 50 дечиња во изминатиот период. Се работи за единствена детска градинка во Општина Карпинци, која што се примаат дечиња од повеќе населени места, така да неопходна беше ваква доградба, затоа што капацитетот навистина е оправдан со оглед на тоа дека листата на чекање е голема. Градинката веќе има 50 места, а со доградбата ќе овозможи изгрижување на вкупно 100 дечиња од сите населени места во Општина Карпинци.